председател на синдикатот на новинарите и медиумските работници. И немам некое концепирано предавање, академско предавање, би сакала да ви говорам за нашето искуство. Ние постоиме веќе 4 години и за тие 4 години многу направивме, но се разбира многу повеќе можевме да направиме и се надевам дека во иднина натаму и ќе се движат работите. Почнавме буквално од нула, од една не докрај артикулирана, повеќе насетена потреба дека нешто треба да се направи со позицијата на новинарите. Произлеговме од едно движење кое што беше неформално и кое што ние го нарековме не се сеќавам више како прва новинарско движење за промени, во обид да ги артикулираме потребите на нашите колеги кои што се соочуваа со разни проблеми. Во тоа време уште не се соочуваа со овие проблеми нема таков интензитет на проблеми како што ги имаат сега, но никулците постојано постоеле. Значи тие тенденции на обезвреднување на трудот, понижување на професионалниот и работен интегритет на новинарите, секогаш беше присутен во македонските медиуми и тоа беше една од причините поради која ние го почнавме тоа, уствари вистинското име е прво новинарско востание, така го нарековме, што страшно ги вознемири духовите, бидејќи го користевме терминот востание во 2010-та. Голем дел од проблемите на новинарите се адресира до Сдруженијето на новинарите и ние тогаш видовме дека Сдружение како невладина организација не може да ги артикулира проблемите, односно не може, по закон не може да седне и да преговара за плати, за колективни договори, не може, бидејќи кај нас тие работи се поделени, во некои земји не се, кај нас е така. Тоа е ексклузивно право на синдикатите и тргнавме во иницијатива за формирање на синдикат. Таа иницијатива е баш онака што ја викаат проектно на grassroot иницијатива, буквално произлезе од Facebook и од социјалните мрежи, но не остана само таму. Значи, тој активизам не се прелеа и во реалноста. Направивме основачко собрание, се разбира, тоа беше проследено со многу административни тешкоти кои што претпоставувам секој синдикат мора да го изоди, ако воопшто може да го изоди, до регистрирање на синдикатот. Сега тука имаме ние една предност, бидејќи сме новинари и по дефиниција на работите доаѓаме во контакт со оние кои одлучуваат. Го искористивме тој момент да притиснеме, да лобираме за да бидеме регистрирани. Инаку е тоа доста тешко, особено денес, да се регистрира синдикат. И почнавме, морам да ви признам дека ние се уште имаме членови кои не разликуваат Сдружение на новинари од синдикат. Имаме новинари кои не сваќаат разликата што е нашата работа, што е работа на невладина организација. Имаме јавност која не прави разлика помеѓу Сдружение на граѓани и синдикална организација. Имаме институции кои не ја прават таа разлика. Но наше беше да го ставиме на агенда прашањето за работните и професионални права, бидејќи и тоа е пред се од емпириска позиција, не е нешто дека сме читале книги па ни текнало дека е така, навистина од емпирија видовме дека токму преку економско-социјалната положба на новинарот и на вработените во медиумите се врши притисокот. Тука се крши рбетот на луѓето во редакциите. Преку плати, преку откази, преку казнување, преку деградирање, тоа се све прашања каде што практично од новинарите прават
пропагандисти, прават полтрони, прават безгласни букви. И затоа од таму произлезе потребата да се формира синдикат кој што ќе го адресира тој проблем. Се покажа дека е тоа многу потешко отколку што се мисли, бидејќи непријатели има многу. Значи немаме пријатели во институциите, трудовата инспекција апсолутно не реагира. Немаме пријатели во Министерството за труд и социјала заради таа политика на повладување на менаџерите, на работодавачите, на инвеститорите, ако се странци, така натаму. Немаме поддршка ни во јавноста, бидејќи синдикатот пред се перцепира во она најгрда смисла на зборот на себични бирократи кои што нели се обезбедуваат со добри плати, коли и на членството им обезбедуваат кантасирење и полутки и некакви синдикални одмори, тоа беше во доброто време на така сватениот синдикализам. Сега остануваме само на себични бирократи. И немаме пријатели ни во големите синдикати, откако видоа дека не можат да не внесат, бидејќи понудите за внесување беа лукративни, беа веднаш сите сакаат да го имаат синдикатот на новинарите внатре, бидејќи нели, кога го имаш синдикатот на новинарите, имаш некаков пристап до медиуми и така натаму внатре ти се новинари. Но ние прво го прашавме членството, да бидам искрена, тоа не беше одлука на раководството, ние се уште во почетокот особено бевме малку хоризонтално поставени. Со 70% за беа членовите да бидеме самостојни и ние тргнавме самостојни и ја плативме таа цена, тоа е многу тешко, знаете. Буквално од дома се собиравме по кафулиња, адресата која што ја внесовме во централен регистар беше моја домашна адреса. Тој институционален некапацитет е голем проблем. Тоа вака навидум изгледа банално и без везе, меѓутоа е страшен проблем во почеток кога сакате да формирате сериозна организација. Тоа го кажувам од аспекти на таа политичка димензија. Секоја политичка активност треба да ги има на ум и овие работи. Тие навистина црпат многу енергија. Луѓето се трошат, волонтираат и ако тоа премногу долго трае, навистина може да се потроши човечкиот ентузијазам и материјал. Ние имавме среќа во сите овие 4 години некако да ги надминуваме тие проблеми. Кога ги набројував непријателите, не го спомнав најголемиот, а тоа се работодавачите. Верувајте, тука нема исклучок, нема идеолошка матрица која што прифаќа синдикат. Значи, она што ние го нарекуваме левица кај нас, е еднакво неолиберална и еднакво непријател на работничко организирање и на колективна заштита, како што е и она што би било некаква идеолошка тесница. Така што страшен проблем е тоа. Ние имаме ситуација и тоа мислам дека сите синдикати ќе го споделат како искуство, но можам да ви кажам, значи имаме директна забрана за синдикално организирање во одредени медиуми. Во нашата последна книга за прекарната работа во медиумската индустрија ни поставивме и такво прашање и јас си ќе оставам неколку примероци. Има тука точно проценти кои што велат дека апсолутно е забрането. Тоа е проследено и со ситуации кога имате проблем некаков со членовите и работодавачите, во еден ден буквално сите се испишуваат. И јас сум доаѓала во ситуација да ми се јават членови да кажат ме викна, ми нудат 2 листа, едниот е отказ, другиот е исписница од синдиката. И јас велам што ме прашуваш, мислам исписницата потпишија нормално, нема. Значи имаме ситуации во кои во еден ден добиваме коверт со 20-30 исписници, сите исчукани на машина, што не е по закон. Исчукани на машина и само подпишани од луѓето, под принуда.
Реагиравме првиот пат во трудова инспекција и трудовата инспекција ни одговори дека извршиле увид и ништо не е спорно, тоа се нивни автентични подписи. Сакам да кажам, непријатели колку сакате, и најголем непријател ни е малодушноста на членството. Значи, ние говориме за потенцијал за членство во група која што не само вие се обидувате таа група да ја натерате да верува во идеја, таа не верува во себе. Таа не верува во собствената способност да го преживее денот. И сега вие од една таква позиција треба да го убедите дека може поинаку и дека може подобро. Најголем дел од членовите, морам да ви кажам, на смеење не викаат Јеховини сведоци, се регрутираат преку директна комуникација. Сега тоа е многу, вака делува малку пирамидално, меѓутоа, ако не го заразите, ако не ги заразите членовите да веруваат во тоа што го прават, тие потоа нема да го шират кругот. И тоа е страшно исцрпувачки, меѓутоа единствено така ја мислам дека може да се шири базата, се разбира и со позитивни примери. Сега тука имаме една ситуација која, да речеме, можеме да ја дискутираме, голема дилема имаме и ние како синдикат. Значи, ние имаме и успешни прикази, ние враќаме луѓе на работа, или пак, ако ти умеѓувреме нашла друга работа, им се исплаќаат оние плати што требале да добијат, или отпремнини им се исплаќаат, или преговараме година дена додека не се прогласи технолошки вишок. Значи, имаме успешни приказни, но не смееме да ги ползуваме во пиар. Што спречивме да се отпуштат 23 луѓе, дека само наши 4 членови се отпуштени после година дена, дека им е дадена отпремнина, дека и така натаму. Јас ќе го затворам вратата во Алфа за следни преговори. И тоа е многу деликатно, бидејќи успешните приказни ја градат вербата дека нешто може да се направи. Онда идеме онака баш партизански. Ги кажуваме тие работи, меѓутоа ги кажуваме нејавно. Ги кажуваме меѓу членството, сега не можете се, ако имате 300-400 члена, многу е тешко до сите да допрете, меѓутоа тука ги користиме сите можни алатки од типот мејлови, фејсбуци и така натаму. И идејата и енергијата на синдикалниот активизам почива на енергијата на луѓето што го водат. Мислам, тоа да немате дилеми. Се разбира доколку нема фидбек, ако постојано удирате во зид, тоа може да по известно време да падне. Меѓутоа, јас мислам, и тука се разбира, тоа го оставам и за понатамошна дебата, дека ние во овие 4 години како синдикат успеавме да се профилираме како независен, навистина независен синдикат, синдикат кој што нема амбиција да стане бюрократизирана институција во која што двајца-тројца имаат возачи и плати и така натаму. И ние сме адреса на која што се обраќаат. Сега проблемот е што членството ни е крајно неедуцирано, меѓутоа ја мислам дека во ниедна гранка членството не е едуцирано. Значи не знаат ниту законот за работни односи, а да бидам искрена, ни ја не можам да кажам дека баш го следиме, но го менуваат. И адвокати од трудово право не можат више да ги пофаќаат тие промени. Еве сега е потек нова промена, ако не сте знаеле. Тоа се решава во некои кабинетски кругови кои што се нарекуваат економско-социјален совет, од кои што немаме никаков фидбек. Тука големите синдикати апсолутно ја играат таа страшна улога на предавници на каузата, на работничката кауза, без дилеми. И мислам дека ние се профилиравме во однос на нив и во однос на другите како некаква организација која се обидува да биде поинаква, која што се обидува да се фокусира на она што е навистина задача на синдикатот. Проблемот, нашиот проблем, што јас го, да речеме, го перцепирам, е што
новинарите, па ако сакате историски и традиционално, секогаш биле склони или фасцинирани од центри на моќта. Тие сакаат да бидат во нивната орбита, тие сакаат да бидат во нивна близина, со други зборови биле нивни лакеи. Ако сакате со еден левичарски дискурс да ги... И сега вие треба тие луѓе да им ја проширите идејата за работнички права и така натаму. Многу од нив дури им е непријатно да говорат за себе во тој дискурс. Тие се гледаат малку како елита, бидејќи можат нели да допрат до некои луѓе до кои што обичен човек не може да допре. Значи ја забораваат она, меѓутоа синдикатот секогаш инсистира и ги потсеќа на клучната улога на новинарот, а тоа е да биде гласот на јавноста, а не гласот на центрите на моќ. Во пракса најчесто се глас на центрите на моќ. Погледнете ги нашите медиуми и ќе видите дека тука многу малку има автентична или онака граѓанска, дури и граѓанска перспектива. Најчесто се тоа пренесени, меѓутоа мислам дека и искуството на Македонија во овие неколку децении малку не научи и нас новинарите дека нашите газди се граѓаните е јавноста и во таа смисла ние како синдикат влегуваме во територија која што можеби на прв поглед не е наша, а тоа е слободата на говорот, слободата на изразувањето. Меѓутоа ние тоа го оправдуваме и апсолутно не се одрекуваме од тоа право, бидејќи сметаме дека ако нели закројачот, ножиците и иглата се алатка, нашата алатка е говорот и зборот, и ако ја немаме таа алатка, ние немаме алатка за производство. Значи, повторно, нашата работна позиција е загрозена. До толку повеќе што, и мислам дека ние сме сега сведоци на една систематска кампања, бидејќи, знаете, новинарството почива на зборот, меѓутоа на довербата на зборот. Значи, јас ако не ви верувам како на новинар, вие апсолутно сте безпредметни, вие ја промашивте. Целата поента на новинарството е да кажува, меѓутоа за тоа мора да стои довербата на јавноста. И мислам дека се што е направено во последниве неколку години беше токму тоа, убивањето во јавноста на довербата во медиумите. Ја мислам дека и ова карикирана пропаганда која сега се случува е намерна. На интелигентните јасно име дека е тоа класична пропаганда, таа е веќе извор на подсмев. Меѓутоа ефектот, нус производот на тоа е на овие луѓе не треба да им се верува. На новинарите не треба да им се верува. На тој начин ние го губиме почвата на која што постоиме, на која што работиме. И затоа ние влегуваме во приказната и за слободата на изразување, и за професионалните права, не само за оние нели економски, работни, социјални права. Втор проблем што го имаме е таа раслоеност во рамките на гранката меѓу новинарите и медиумските работници. Медиумските работници се многу по работнички освестени, меѓутоа страшно не ги сакаат новинарите. Бидејќи ги доживуваат како елитисти, како некои кои што е повеќе од другата страна и многу тешко тој гап, тој јаз да го надминуваме. Не ни веруваат, медиумските работници во принцип не ни веруваат или ако ни веруваат, постојано ја мераат таа колку има камермани во извршниот, колку има, а не се пријавуваат, не сакаат да учествуваат, меѓутоа тоа е еден проблем кој што треба да го адресираме. Ние значи зборувам сега од перспектива на 4 години постоење, на она што ви го кажувам како едно насетување во почетокот, како една неартикулирана потреба дека нешто треба се направи, после 2-3 години резултираше и со сериозни истражувања кои ние ги спроведовме. Тоа се овие две изданија, Белата книга за професионални работни права, каде што новинарите
отворено говорат за тоа што им се случува во редакциите. Тоа се незаконски отпуштања при обид на штрајк, случајот Утрински весник, кој што знаете дека заврши со 5 откази, од кои едниот човек го вративме, тројца загубија правосилно, а еден е добиен случај, меѓутоа уште е на апелација. Значи, ист случај, идентична ситуација, меѓутоа дури ист судија во два случаја решава поинаку. Многу чудно, мислам, ама тоа е нашето судство и тоа е уште еден наш проблем. Потоа имаме и анкета за нивните права, која што е исто така алармантна, 63% велат дека се жртви или сведоци на директна цензура, дека практикуваат автоцензура. Има текст кој што се бави токму со генезата на автоцензурата во редакциите и секаде е економско-социјалниот аспект вклучен. Значи, опасноста дека ќе бидат избркани. Еве денеска баш имав ситуација на една колешка да ја уверувам дека не може да биде избркана кога оди на протестот на студентите. Барем не може за еден ден. Можда и може, али ќе ја браниме. Па дојдовме до некој соломонско решение да ставиш шау капа, да не ја видат. А сака, никој не ја тера, сака да оди, меѓутоа тоа е позицијата на нашите новинари. Така што не им се лутете на куририте, таму има, или таму нема луѓе кои што мора, таму се доброволно, нели? Али има во овие мејнстрим медиуми, има професионалци кои голтаат кнедли и чекаат да помине, не сваќајќи дека нема да помине ако чекаат. Но тоа е тоа, дури имаме ситуации кога се плашат да бидат видени до мене, да не ги фотографира никој, да не. И сам дотаму, тоа е една апсолутно психоза, една атмосфера на страв која што не е ексклузивна за новинарите, особено е за државната администрација. Исто така голем проблем имаме ние да што 1/3 од членството ни се прекарни работници. Сега тоа е проблем и глобален проблем на синдикатите денес, како да ги организираш прекарните работници, бидејќи тие не ви спагаат во вработени луѓе. Значи не се аплицира на нив закон за работни односи, не можеш да се повикаш и на она крње судство и трудова инспекција кои што ги имаме. Значи ни тоа не можеш да го примениш. И многу е тешко, навистина, тоа е голем проблем, а нивната малодушност и чувството на безпомошност е канцерогено. Тоа метастазира во рамките на редакцијата. Оно што ние се плашиме, еве, тоа и во четврток ќе го адресираме како проблем околу давачките, дека сите ќе ни се хонораризираат, значи сите ќе бидат као фриленсери, тоа се уствари вработени, само што они апсолутно не само што се вработени во редакција, туку не смеат ни за друга редакција да пишуваат, а хонорарци се, со договор на дело, мислам. И тоа е голем проблем, многу е тешко нив да ги организираш, бидејќи не знаеш што да им ветиш, што да им кажеш, освен дека можеш да го решаваш прашањето на национално ниво. Тоа не можеме со менаџментот да го решаваме, кога на менаџментот сега му се дава готова ситуација сите да ги прогласи за хонорарци. Потоа проблемот е со критичките медиуми кои реално навистина тешко обстојуваат. И тоа го користат, нели, тие менаџери го користат како оправдување луѓево да им работат за 8.000 у 3 смени и така натаму. Мислам, новинарската професија би требало да биде добро платена и тоа не е, нели, најамна работа од оној, не знам, бидејќи тоа се високо образовани кадри и така натаму. До кое ниво, до колку е обезвреден трудот, мислам, како да ви кажам, новинар со 45 години, без ден стаж, цел живот хонорарец, во внатрешност уште пострашно. Работи за 4.000 денари и бидејќи е дописник за една национална телевизија, од каде што добива 3.100, мислам, мора 1.800 од тие 3.100 да му ги враќа назад. Мислам, зашто збориме ние? И ние очекуваме тој да биде професионален, да каже не.
А при тоа се плаши дека ако каже не, тројца за него ќе застанат и ќе кажат ја ќе работам за помал. За 100 денари праќаат текстови. 100 денари. И некој ќе се јави ќе каже јас ќе ви дадам за 80. Онда имате негативна селекција, се разбира бидејќи. Нели? И онда го имате тој производ и затоа јас велам дека проблемот со квалитетот на и слободата на новинарите и професионалноста на новинарите и работните услови на новинарите не се проблем само на новинарите. Затоа сите страдаме. Утре кога правите протест, ми се јавуваат такви деца или не знам, пропагандисти кои се представуваат како новинари и буквално ја уништуваат целата идеја. Нема да должам многу. Сакав само уште да ви ја кажам, ова ме инспирира Артан на, всушност не знам колку зборам ја, дали, добро, уште за политичката димензија. Ние тргнавме, како што ви реков, прилично нака грло му по јагода, што го велат србите за тој начин на пристап. Ние учевме по пат. Јас прв пат закон за работни односи читав откако станав председател на синдикат, честен збор, мислам. Така е. Ние имавме луѓе во извршен возрастни новинари, кога им кажував дека според закон толку ни следува годишен одмор. Новинари немаат годишен одмор, стално се некои вонредни ситуации и така натаму, имаат по 2 недели календарски и толку. И кога ние издадовме соопштение колку смеат, колку требаат да имаат годишен одмор и така натаму, ние самите бевме изненадени. Ја никад до живот не сум искористила тога. Значи, воопшто не сме едуцирани. И сега во таков еден налет на ентузијазам и така, не ја размислувавме политичката димензија, таа сама се наметна, но во принцип нашето членство не можам да го вреднувам како лево ориентирано. Напротив, тие се комплетно насочени само за овој аспект, значи работни права, професионални права, не ги занима големата слика. И мислам дека можеби е во оваа фаза и подобро така, отколку да им ставите менгеме и така, па уште повеќе да ги одбиеме. Ние сме уште во фаза на прибирање на членство и разлачување што е NGO, што е невладина организација, а што е синдикат. Толку за сега од мене, јас бих сакала да разговараме, може сигурно имате прашања и потоа подоцна да разговараме. Да, така. Заврши па ќе правиме пауза, после ќе продолжиме прашањата. Дискусија. Добро. Ето и Артан да го спомнуваме пак, требаше во мај месец да биде ова рибина, па јас се спремав за тогаш, па во меѓувреме доста работи се случија, па поради тоа јас доста се спремив и се надевам дека нема премногу долго да зборувам. Во меѓувреме, значи, меѓу другото, го организирав штрајкот на ФОН, па на таа база, значи, доста нови сознанија, често и непријатни, дознав околу оваа тема. Инаку, одскоро сум секретар на мултиетничкиот синдикат за образование, па во оваа прилика ќе зборувам и како левичарски активист и како синдикален активист. Значи, во врска со заштитата на работничките права од страна на синдикатите и улогата на работниците во сета таа приказна, обично работниците не се ставаат во приказната, но се многу клучен елемент. Постои еден магичен круг од кој завршува на штета на статусот на работничките права. Магиосаниот круг помеѓу синдикатите и работниците е следниот. Синдикатите не можат ништо да направат без поддршката на работниците, а работниците чекаат синдикатот нешто да направи за да му дадат поддршка. И сега едните ништо не може да направат, другите чекаат овие да направат за тие да му дадат поддршка. И во тоа чекање и неможење, работничките права дополнително се намалуваат. И сега како да се развие тој магепсан круг,
помеѓу синдикатите и работниците е едно од најклучните прашања за заштитата на работничките права. Накратко прво ќе представам синдикалната слика на Македонија, бидејќи не само работниците, туку и левичарските активисти недоволно ги знаат најосновните работи за синдикатите. Значи, имате во Македонија има 4 синдикални сојузи, 40 на грански синдикати, од кои 4 се самостојни, околу 2000 синдикални организации и околу 120 синдикално организирани работници. Ќе се задржам на сите овие 120.000. Ќе се задржам на сите овие во принцип, значи таа синдикална хиерархија на организирање е, значи синдикални организации на ниво на предпријатие се обединуваат во гранков синдикат и гранковите синдикати некогаш, не нужно, стапуваат во меѓусебен сојуз кој се вика федерација или конфедерација или синдикален сојуз. Во Македонија има значи 4 синдикални сојузи, ССМ кој е најголем, после конфедерацијата на слободни синдикати КСС, УНСМ и КСОМ. Независни гранкови синдикати има барем 4. Еден е новинарскиот синдикат, потоа е синдикатот на клинички центар, синдикатот на дипломатските служби и синдикатот на работниците од финансиските организации. Значи може да постои, гранковите синдикати може да постојат самостојно или да се членки на некој синдикален сојуз. Од тие 40-тина, само 4 се самостојни, као новинарскиот синдикат, например. Сега, синдикалните организации на ниво на предпријатие не можат, за разлика од гранковите синдикати, да бидат самостојни. И сега, тоа може да биде една од темите за размислување, значи, во Македонија во 2009 година го воведува принципот на самостојна синдикална организација, која не мора да членува во гранков синдикат, за веднаш после тоа во 2012 година да го укинат тоа право. И сега воведувате, за 2 години го менувате. Која е причината? Сакаја да го ослабат ССМ за време на Муратовски и после кога беше тоа заменет со благонадежен кандидат, еднаш повторно го зајакне, т.е. ги укинеа самостојните, правото на самостојно функционирање на самостојна синдикална организација. И сега прашањето тука е, дали е добро да има самостојни синдикални организации на ниво на предпријатие? На прва лопта би било, да, добро е, ама тука има две големи пречки. Значи, ако има самостојни синдикални организации на ниво на предпријатие, тогаш ќе се ослабат синдикалните сојузи и гранковите синдикати. Зошто е тоа проблем? Проблем е бидејќи има проблеми со кои се соочуваат работниците, кои не можат да се решат на ниво на работодавец. Например, ќе го сменат законот на штета на работниците, газдата го применува законот и полоша ситуација имат работниците. И тие не можат да реагираат, бидејќи нивниот круг на делување е фирмата и нив ќе им треба обединување со други синдикални организации за да се спротивстават на законот. Значи, повторно имате квази гранков синдикат. И втора работа, случајот во Србија, ако се формираат самостојни синдикални организации на ниво на предпријатие, тоаш може да имате 5-6 во фирмата и при тоа тие меѓу себе да си го преземаат членството и да губат непотребна енергија која може да биде насочена против газдата. И тука го поставува прашањето на синдикалниот плурализам или монизам. Значи, во принцип, ако имате повеќе синдикални сојузи, тоа не значи дека по дефиниција заштитата на работничките права ќе се подобри. Например, во Македонија, во 90-тите имаше еден, излеговме нели од социјализмот со еден синдикален сојуз, ССМ, сега имаме 4, тоа воопшто не е никаква гаранција дека ќе имате
подобра заштита ако имате синдикален плурализам. И тоа не значи по дефиниција дека треба да останете во еден корумпиран синдикален сојуз, но во принцип нов синдикален сојуз се прави само ако се исцрпени прво сите напори во рамките на тој синдикален сојуз или гранков синдикат да се делува правилно. Така што тоа не е решение за проблемите. Околу бројноста, значи спомнав бројноста на синдикатите, тоа е во принцип она што ја прави силата на синдикатите, значи не бројот на синдикати, туку бројот на синдикално организирани работници. Сега во Македонија тоа е од прилика и горе-долу условно кажано 120.000 работници од 450.000 вработени работници. Тоа е околу 25%. И сега кога зборуваме дали ова е добро ниво или лошо ниво, значи ниво на синдикална организираност 1 од 4 вработени, тоа во секој случај не е добро. И треба да биде повисока, но кога оценуваме нивото на синдикална организираност во Македонија, треба да имаме предвид дека таа барем на прв поглед не е лоша компаративно гледано во светски рамки. И сега, значи, овие податоци се доста тешки, но има податоци за синдикалната организираност во земјите членки на ОЕЦД. И сега, например, имате, ако Македонија има околу 25% синдикална организираност, например Германија има 17,7%. Сега Германија е земја во која обично се смета дека синдикатите се силни. Македонија има повисока синдикална организираност од сите источноевропски земји членки на ОЕЦД, Словачка, Словенија, Унгарија и Чешка, 6, и можеби доста интересно, нешто повисоко ниво на синдикална организираност од една Грција. Значи 21% за Грција. Сега, тука има една мала илузија околу бројот на синдикално организирани работници во Македонија. Значи, има еден план Б на газдите, кој гласи, значи, план А е да ги спречиш работниците да формираат синдикати, ако тоа е гарантирано според устав. Сега, ако некому му успее тоа и ако навистина се посветени на борбата за заштита на работничките права, тогаш некои газди прибегнуваат кон план Б. План Б е формирај свој синдикат и притисни ги другите работници да членуваат во него и тие ќе биде тој синдикат твој ќе биде поброен и после со него ќе глумиш колективни преговори. Сега, поради ова, дел од работниците под притисок се членови на синдикати и дел од работниците се во оваа бројка од 25% синдикално организирани. Така што реалност е и затоа е таа илузија дека ние имаме на оваа смисла синдикално поорганизирано и свесно работништво од една Грција, Германија и редица други земји. Бидејќи не е во крајна линија важна самата бројка на синдикална организираност, туку и посветеност на тие работници на синдикалната кауза, која во крајна линија е доста ниска. Исто така, околу бројноста на синдикално организираните работници мора да се каже дека има големи разлики, драстични разлики по сектори. Значи, најмногу синдикално организирани се во јавниот сектор, додека во приватниот се помалку. И сега има и втора разлика во самиот приватен сектор. Различна е синдикалната организираност во приватизираните фирми, а различна е во изворно приватни фирми. Во приватизираните фирми пред приватизацијата често имало синдикат кој често после приватизацијата продолжил да функционира. Додека во изворно приватните фирми треба допрва да се формира синдикат и тоа е исклучително тешко и бројот на синдикати
во изворно приватни фирми во Македонија е исклучително низок. Значи, сега синдикатите во принцип може да се според една класификација направи на синдикатите според посветеноста на работничката кауза и според ефектот од своето делување што го имаат синдикатите и тука ги класифицирав синдикатите во 7 категории. Првата најлоша, седмата демек најдобра во таа смисла. Значи прво ви се жолтите синдикати. Жолти синдикати во синдикална терминологија се продадени синдикати. Тие се тука за да служат на другата страна. Другата страна е државата или е газдата. Значи, нив целта им е да ги контролираат и залажуваат работниците, не да ги заштитуваат нивните права. Сега, покрај жолтите синдикати ги имате бюрократизираните синдикати. Бюрократизиран синдикат во принцип не е на другата страна, туку ги представува интересите на синдикалната бюрократија. Раководството си ја гледа својата фотелја, си прима одреден паричен надоместок за вршењето на функцијата и не го интересира, значи, заштитата на работничките права. Не е продаден на другата страна, ама е бюрократизиран. Значи, нешто некоја симилјанса подобра отколку жолт синдикат. Третата категорија се неактивните синдикати. Неактивен синдикат во принцип, значи тие не се ниту жолти, ниту бюрократизирани. Во принцип тие теоретски синдикалните представници, лидери се на страната на работниците. Ама како што кажува главолот, тие се неактивни, ништо не прават. Значи во ред се, ама ништо не прават. Четвртата категорија се неефикасни синдикати. Тие во принцип се на страната на работниците, прават нешто, ама поради серија од причини нивното делување не вродува со ефект, со резултат, со заштита на работничките права. Значи, но имаат активности, преземаат активности, праќаат соопштенија за печат, пробуваат синдикално да ги организираат членовите, па одат во фирма, па во фирмата неќијат од страв да му се пријават во синдикатот и слично. Значи, прават. Петта категорија е ефикасни синдикати, но те се насочени. Значи, овие имат ефект од своето делување, но ги интересира само правата на работниците во секторот за кој се однесуваат. Ништо настрана од тоа. Шестата категорија се ефикасни и солидарни синдикати. Значи, тие се ефикасни во својата сфера и пружаат, се отворени за соработка со други синдикати, со здруженија на граѓани, дават солидарна поддршка иако не се директно засегнати. Значи, солидарноста е една од клучните синдикални и левичарски вредности. И седмата категорија се ефикасни и антисистемски синдикати. Значи, овие синдикати сваќаат дека проблемите на работниците не можат да бидат суштински променети во рамките на капитализмот и се против капитализмот како систем. Значи, има и такви синдикати, значи, особено денес се анархистичките синдикати, но не во Македонија. И сега кој ќе се види ова класификација во Македонија, нормално, ова седмото го нема, речи не може ни скоро да го има, но во главнината, значи, ние имаме доста жолти и бюрократизирани синдикати. Главниот дел од синдикатите се неактивни или неефикасни, а еден мал дел се ефикасни, но тесно насочени или ефикасни и солидарни. Зека, нормално, не само што Тамара е тука, туку и без да беше тука, ќе го пофалев новинарскиот синдикат, кој донесе свеж бран во синдикалното организирање во Македонија. Сега, околу недовербата во Македонија во синдикатите, значи и причините за тоа. Значи сите знаеме нечинот синдикатите. Значи, поради серија причини, но каде е проблемот? Проблемот може да биде не само во раководството. Значи, обично сите мислат дека зошто нечини синдикатот, зошто нечини раководството. Проблемите може да бидат на сите 4 рамништа кои ги засегаат синдикатите. Прво рамниште синдикално раководство, второ рамниште
синдикални представници, трето рамниште обични членови и четврто рамниште неорганизирани работници. Например, синдикалното раководство може да биде продадено жолто, значи да не чини, но може да биде доста посветено и да не може да направи разлика, бидејќи останатите три нивоа крахираат. Како може да крахираат? Синдикалните представници, тоест председателите на синдикалните организации на ниво на предпријатие. Значи, тие може да бидат најактивните синдикалци во нивната фирма, а можат да бидат рака под рака со газдата. Значи, да си се договараат се и да си земат хонорар за тоа што се синдикални представници. Значи, може да бидат и тие вакви и такви. Обичните членови на синдикатот можат да бидат watchdog на синдикалните представници, да пратат: те избравме тебе за синдикален представник, во ред, што правиш ти за нас? Значи, да го пратат синдикалниот представник и да го тераат да преземи активности за заштита на неговите права. Ама може 5 пари да не дават што се проблемите со нив самите и да не се заинтересирани. Океј, тебе те избравме за синдикален представник, ти тераја работата, нас не чекај. Ние плаќаме членарина и толку. Значи, или неорганизираните работници. Значи, можат да се неорганизирани, не членови во синдикатот, поради тоа што не можат, газдата ги спречува да се зачленат, или не сакаат. Имате синдикат во фирмата кој е жолт синдикат и вие не сакате да се зачлените во таков синдикат. Супер. Ама имате и неорганизирани работници кои едноставно не ме интересира мене синдикат. То не е за мене. Јас поинаку размислувам, имам перцепција за самиот себе. Значи, како што гледаме, имаме на секое ниво може да имаме проблем. Може да имаме кај централното синдикално раководство проблеми, може кај синдикалните представници, може кај обичните членови и може кај неорганизираните работници. Сега во Македонија на сите 4 нивоа имаме проблеми. Значи, најлесно би било ако ние имавме проблеми само со централното синдикално раководство. Надвор лошите, доаѓаат добрите и одеднаш се е супер со синдикатите. Значи, не можеме само промена да очекуваме во централните раководства. Живко Митревски ќе го тргнеме, ќе ставиме него што е супер и одеднаш супер се синдикатите. Не, имаме проблеми на секој од нивоата. И на секој од нивоата треба да се работи, да се промени сето тоа. Проблемите со синдикатите релативно брзо ќе одам, за да не предолго одам. Значи, во принцип има серија на проблеми со кои секај синдикатите. Прво, се недоволно бројни, кажавме 25%, значи и тоа си има своје ограничување. Второ, немаат голем мобилизацијски потенцијал. Значи, што е мобилизацијски потенцијал? Најтипичен пример на изразито голем мобилизацијски потенцијал ја има ВМРО ДПМН. Значи, кога излегоја со кандидатура, решија да го кандидираат Ѓорѓе Иванов, тако звани Хорхе, како се вика, за преку собирање на потписи. Во рок од 2 дена преку сите граници на потребни потписи собра, се тепаа ВМРО-вците да се потпишат. Значи, тоа е голем мобилизацијски потенцијал. Ништо слично од тоа го немаат синдикатите. Значи, некој си е член на синдикатот, дури не знае ни за во кој синдикат членува, например. Значи, дури на тоа ниво, да го викнат синдикатите на протест, нема 5%, значи мора да се види идентификацијата со синдикатот, многу слаба. Значи, третиот проблем, значи кажавме, голем дел од нив се жолти, да не се повторувам, или бирократизирани, или неактивни. Значи, тоа треба да се промени. Проблеми со демократијата. И ова во левичарски контекст би сакал во неколку реченици да го посочам. Значи, во принцип имате проблеми во голем дел од синдикатите со демократијата. Например, имате незаменливи синдикални лидери. Еден председател на Синдикален сојуз во Македонија
е избран во 91 година и се уште е председател на Синдикалниот сојуз. Колку и да е супер и незаменлив, така не се гради ниту демократија, ниту силен синдикат, ако себе си се направите незаменливи. Но сакам да кажам во смисла на хоризонталата, као сека, две работи. Ако на ниво на синдикат воведете треба да се демократизираат синдикатите. Ама ако воведете хоризонтала, тогаш газдата ќе принуди работници да се зачленат во вашиот синдикат, да формираат мнозинство и ќе терат политиката на газдата, а не на работниците. Така што ранливоста што сама по себе си ја имаат од преземање хоризонталните организации за синдикатите може да биде крајно подобна. И второ, значи мнозинската одлука на ниво на синдикат мора да биде задолжителна. Не она типична хоризонтална одлука, донесуваме став, ако ти не се согласуваш со тој став, тогаш не мора да се приклучиш. Ако не важи мнозинската одлука на ниво на синдикат, значи имате демократско гласање. Некој е за штрајк, некој не. Ако не се почитува мнозинската одлука, тогаш дополнително ќе ослабе синдикалната акција. Така што мора да се почитува мнозинската одлука и тука нема простор за компромис. Приврзаност на социјалниот диалог. Значи, како Ќорав за стап се држат главнината од синдикатите на социјалниот диалог. Значи, и тука мора да се свати дека преговарачката моќ на синдикатите нужно зависи од протестната моќ. Нашите синдикати сметаат дека социјалниот диалог е вистинското решение и самите решаваат да се откажат од протести, штрајкови и слично. Ако вие од старт се откажете од протестирање или од штрајкови, тогаш вие самите си го истргате оружјето со кое располагате. Значи, газдата може да не ве послуша и вие, бидејќи сте тотално посветени на социјалниот диалог, едноставно немате оружје како да го принудите да ве слуша. Така што преговарачката моќ зависи од протестната моќ. Синдикат кој нема протестна моќ, нема ни преговарачка моќ. Ова за нашите синдикалци е виша математика, за жал. Значи, обично се концентрира понатаму на дефанзивна наместо офанзивна стратегија. Значи, ги бранат правата наместо да бараат права. Значи, понатаму се типично македонски институции со македонски менталитет. Што значи ова? Кај нас жалењето и кукањето е национален спорт, кој сите го применуваме. Дури јас, значи, би предпоставил еден хипотетски случај со второто пришествие Христово помеѓу македонците, кај што земаат и одеднаш како сека македонците след кога ќе го видат Исус, ова ќе го направат. Ќе земат да го убедуваат колку маки и страданија имат тие. И дека маките Христосови се ништо во споредба со маките Исусови. Ова маките македонски. Значи буквално. И сега, двајца синдикалци кои ќе земат да му аветат во Македонија, се жалат и кукаат еден на друг, чии маки се поголеми. Значи типичен дискурс помеѓу синдикалци. Нешто врз основа на ограничувањата со кои реално се соочуваме можеме да направиме, туку кои се маки и проблеми ги имаме и кои не спречуваат нас нешто да направиме. Значи, синдикатите се типично македонски институции со македонски менталитет. Новогодишни кеси и свински полутки. Главнината од синдикатите во главна мера се занимаваат со новогодишни кеси и со свински полутки. Проблеми со видливоста, дури и кога имаат нешто успешно што да направат, као сека јавноста не е информирана за тоа. Например, имате солидарен фонд од кој му помагаат на своји членови во мака, или имате наместо да одите во банка и да земате кредит со камата, имате безкаматна позајмица која имаат многу синдикати, која во принцип е супер идеја и ја применуваат доста синдикати, ама луѓето абер немаат за тоа. Не знаат во крајна линија да се ги кажат своите позитивни страни. И последниот проблем,
тие се старечки организации кои се повеќе и повеќе се стари и во крајна линија можат да изумрат и што е сериозен проблем, ќе ги снема бидејќи нема она. И сега не се проблемите само да беа проблемите само со синдикатите, добро ќе беше, има доста проблеми со работниците и Тамара посочи некои од нив, као сека, значи не само што работниците се незадоволни од синдикатите, и синдикалците се незадоволни од работниците. Ќе го цитирам Маријан, као сега, кој сега скоро баш тоа го кажа, значи најдобрите синдикалци во светот да дојдат во Македонија, ништо нема да направат со нашите работници. Значи, и за жал, јас во голема мера во овој момент го делам тоа мислење. Бидејќи силата на синдикатот зависи од раководството да биде добро и посветено, ама и членството да биде добро и посветено. Например, вие не можете штрајк да направите со 5 души. Најсупер луѓе да ги имате 5 души ако се џабе. Значи цело синдикално раководство да штрајкува до крај, ако другите не штрајкуваат џабе. Значи еден синдикат е добар само ако прво има добро раководство, второ ако има добро членство. Ако еден од овие услови крахира, синдикатот е немоќен. Значи крахира не само ако има лошо раководство, туку има и лошо членство. Сега нашите работници. Прво, се незапознаени со своите работнички права и второ, уште поважно, се незаинтересирани да се запознаат со работничките права. Досадно име. Значи, според кој член имате тоа и тоа право. Фудбал, турски серии, спорот за името, што прави власта против демократијата. Работничките права што ти ги имаш, досадна проблематика. Досадна, многу досадна. Значи, втор проблем. Незаинтересираност за одбрана на своите права, не застанување во одбрана на својата права. Значи имате 4 фактори од кои зависи статусот на работничките права. Секој од овие фактори што прави, зависи. Првиот фактор синдикатите, вториот фактор инспекторат на труд, третиот фактор политичките партии може да ги именуваат законите за или против работниците. Последниот и најважен фактор работниците не можат работниците да се изземаат од својата обврска за заштита на сопствените права. Прво, е морално неисправно да очекувам јас, сите вие, да се борите за моите права, а јас вака да ја гледам. Значи, а тоа го прават работниците. Што направија синдикатите за моите права? Каде е инспекторат на труд? Што прават? Не им текнува за политичките партии дека може да влијат. Овие два фактори. И сега, а што правиш ти за твоите работнички права? Ако оди инспекторат на труд, оди, не е корумпиран да речеме, оди да утврди фактичка ситуација. Дали ти се исплаќа, дали имаше право на годишен одмор, лупам сега, значи имав, си го искористи, да речеме. И сега како ќе ти ги заштити правата на инспекторат на труд, ако ти не гираш дека ти се кршат правата. Значи, мора да се вклучат и самите работници. Понатаму, она што сакав да го кажам е, значи, кај работниците постои угледување на полошите, а не кон подобрите. Значи, например, тоа настанува вака. Значи, ако е во ред синдикатот и ако е во тек некоја синдикална активност, како штрајк, тогаш председателот на синдикалната организација има убедливо најмногу работа, па останатите членови на синдикалното раководство, па обичните членови, а овие неорганизираните работници обично вака седат. Сега, угледување кон полошите. Значи, членовите на синдикалната управа без председателот може да си речат: зошто ние толку работиме кога обичните членови на синдикатот скоро ништо не прават. Ајде ние помалку да работиме. Обичните членови гледаат како сека овие неорганизираните работници без да штрајкуваат, добиваат, ако тебе ти успее.
и го немаат ризикот со кој ти се соочуваш. И обичниот член може да се речи, па зошто кој сум јас будала да штрајкувам, кога можам то без штрајкување. Угледување на полошите. Не гледаат ангажманот на подобрите, туку го гледат ангажманот на полошите. Стравот, омилена тема. Значи, нашите работници се преплашени. Значи, има причини за страв, ама кај нас нашите работници обично се преплашени. Значи, има момент кога стравот се претвора во фобија. Значи, например, кога имате еден ризик да имате последици од некој чин и тој ризик извесува 90%. Нормално е, освен ако не сте хазардер, да се повлечете. Значи, и никој синдикалец не му вика на работникот оди напред, со главата в зид, на 90% ризик од последица. Ама, ако ризикот е 10% или помалку, тогаш многу поверојатно е дека ти нема да имаш последица, отколку да имаш последица. Например, и сега, тука во овој момент, стравот преминува во фобија. И сега, например, ќе ви кажам нешто што ми кажа една нечленка колешка на работа. Значи, во тој момент имаме штрајк, во тој момент јас доста се расправам со газдата и таа ми вика и нешто кажуваше дека треба да се добро е да се бара тоа што ми следува, имавме проблем со неисплатени плати и јас си викам дај приклучи се на синдикат. А не, ќе ми избркам од работа. И сега јас си викам како то сега гледаш дека мене не ме бркаат од работа, јас се расправам со. Како тебе како обичен член ќе те избркаат. Абе друго си ти. Значи и сега мислам во тој момент за незе тотално немаше никаков ризик да влезе во синдикатот. Ниту па некој имаше последици од тоа. Ама се развива фобија. И сега имате прекарни работници. Прекарни работници се луѓе кои имаат ризик да ја изгубат работата и чувствуваат страв поради тоа. Ама, ако стравот премини во фобија, немате прекарни работници, туку имате фобични работници. И сега во Македонија, да, голем е процентот на прекарни работници, ама исто така голем е процентот на фобични работници, на фобијат, чисто македонски феномен. Надежта во принцип е добра работа, ама надежта може да блокира акција. И нашите работници многу веруваат во имаат празна надеж. Празна надеж вие да очекувате дека работите сами од себе ќе се средат, без вие да треба да придонесите за тоа. И нашите работници во голема мера имаат празна надеж дека без тие нешто да направат, ќе се смилува газдата, ќе види дека многу нечини така да ги третира и чисто морално ќе им помогне. И имаат чувство на немоќ, на безпомошност и недоверба во колективната акција. Не веруваат дека може заедно да се обединат за нешто да побараат, бидејќи некој од нив од колегите ќе ги искодоши, или нема да били заинтересиран, па малку ќе останат, па дури и дека е можно нешто преку колективна акција да се преземе. Значи, и таа верба во колективната акција е многу ниска во Македонија. Значи, ако еден работник е немоќен спроти еден газда, тогаш сите работници обединети или мнозинството од нив се посилни од работникот, од газдата. Сега ова за обичен работник е убава бајка. Значи не веруваат во тоа, не веруваат во моќта на колективната акција. Сега што да се прави? Прво, степенесто подобрување, да се разбие ова магичен круг помеѓу работниците и синдикатите. Прво, синдикатите треба да се подобрат. Како да се подобрат? Треба да ја вратат работниците вербата во нив. На две нивоа, не може и автоматски. Но, ова има два елементи. Прво, да имат верба дека тие навистина сакат да ги штитат нивните права. И второ, можете да имате ова верба, ама да немате верба дека тие навистина може да ви поможат. И сега, важно е прво да се врати таа верба дека навистина сакаат синдикалците да ги штитат работничките права, а понатаму да се врати и вербата дека тие имат способност тоа да го направат.
Второ, офанзивна стратегија треба повеќе да спроведуваат синдикатите, и особено фокусирана офанзивна стратегија. Што ова значи? Значи дека треба да се утврдат клучните барања, значи, например, на работниците им се кршат цела палета на права. И обично синдикатите она што го прават е сите подеднакво ги штитат права или не ги штитат, без да ги нагласуваат. И работниците не знаат што прават фактички синдикатите, она што треба да се издвојат клучните проблеми и на тие клучни проблеми да се прави кампања. Кампања во овој момент, во овој период, ние пред се браниме, се залагаме за тоа и тоа. Значи, тоа треба да се прави. Треба да се формираат повеќе синдикални организации и во фирми во кои нема синдикално организирање. Она што исто така е многу важно во работата со работниците, да не се крие грдата вистина од нив. Значи, не супер се работниците. Значи, не се нашите работници супер. Кој е величење на работничката класа персе? Значи, не е такво нешто, туку да се работи, да му се каже на еден обичен работник: човече, имаш проблем со преголем страф. Јас не можам да направам колективна бајачка, за да те ослободам од стравот. Значи, треба да се разликуваш реален страв од фобија. И сега, ако ти одиш, јас сум на страната на работниците, јас лошо никогаш не зборам за работниците. Значи, за таа психологија, таа е контрапродуктивна. Нема да, никој не ќе да слуша лоши работи за себе, ама осознавањето на проблемот е чекор кон решавање на проблемот. А стравот е еден од основните проблеми кои спречува заштита и борба за работничките права. И да се врати исто така вербата на работниците во самите себе и во колективната акција, дека може да се успее преку колективна акција. Значи, не веруваат во колективната акција, не веруваат во самите себе. Значи, работниците имат голем потенцијал да нешто направат, ама ако не веруваат во себе, ништо. И сега, и последното што сакам да го спомнам е вклучување на левичарите во формирање на нови синдикални организации онде кај што ги нема и за членување во веќе формираните. Значи, левичарите во Македонија, оние што се вработени, сепак не на доволно високо ниво се вклучени во синдикалното движење. И сега тука јас би сакал да го нагласам примерот помеѓу двете светски војни, не чинат синдикатите. Зошто да формираме нови синдикални организации и да се зачленуваме во постојните? Не чинат. Сега, ќе го кажам примерот од 30-тите години, значи во тојаш комунистите имаа многу лошо мислење за така наречените УРСЛ синдикати, особено за нивното раководство. Сепак се вклучија во нив, значи и организираа доста штрајкови и станаа познати синдикални водачи. Значи не мора, ако еден синдикат не чини, ние да се држиме настрана. Некогаш треба внатре да се влези, за да се проба да се промени. Значи, и тоа као некој си, значи, така заклучил крај. Да се надеваме на први.